Таравари и неговиот наредбодавател Заев мора да му кажат на народот дека ако го стопираат постоечкиот проект кој што чини 70 милиони евра и започнат проект кој што ќе чини 450 милиони евра, ќе треба да се задолжат со нови 380 милиони евра, односно да плати 6,5 пати повеќе за ефект кој што се постигнува во многу пократок рок.